Веќе четврти ден како истокот и државата се борат со снежните наноси. Популярната клима и снегот што ја зафати нашата држава, јавното предпријатие Македонија пат работи на расчистување на магистралните и регионални патишта. Сите патишта се проводни, нормални има остатоци од снег, јас да речеме сум надзори на Струмица, таму се црни коловоз, за разлика од Штип што се со остатоци од снег, ми идва една од причините од Штип е што дојде до тоа што многу има ветрови и права намети по коловозите на многу места. Во Штипско засега комплетно одсечени се селата Драгоево и Селце. Веќе работиме со снегочистачот, го пробиваме патот. Вчера почнавме, до синоќа до касните часови, денеска продолжуваме и се надам дека текот на денот ќе стасаме до селото Драгоево. Магистралните патишта са пробиени, има остатоци од снег, но сега за сега немаме некој поголем застој, освен овој што го гледате овде. Ваква е сликата од регионалните патишта. Додека во Штип и околните села, екипите на јавното предпријатие Стипион се уште работат на расчистување на локалните патишта. Значи, екипите на јавното предпријатие Стипион се нонстоп на терен, дежурство е 24 часа, нонстоп се посипуваат улиците со песок и со абразивен материјал и со сол, така да еве овие главните улици повеќе што се да можат граѓаните ги вршат овие основни функции. Завршени се на Драгоево, односно на Љуботен, на Долани, Пиперово, Лесковица, денес се работи на Суво Грло Пушче, ќе работиме исто на локалниот пат према Брест. Иванов вели дека абразивни средства има во доволни количини, но сепак голем дел од улиците во Штип се уште се непроодни, а ниските температури причина и за зголемена потрошувачка на вода. Имаме голем број на замрзнати цевки, имаме проблеми, еве затоа имаме проблеми во наслеба Караорман, затоа водата е таму намалена, веќе се работи на отстранување на дефектот, имаме проблеми во Шардаван Баши, работиме на отстранување на дефектот, имаме проблеми во централното градско подречје, имаме проблеми во Сењакот, имаме проблеми со мрзнење на водомерите кои благовремено интервенираме и гледаме да излеземе во пресрет, меѓутоа нови температури, знаете што и да направиме, пак ќе замрзнат. Голем апел до сите граѓани на град Штип да не ги оставаат чешмите преку ногите вклучени, бидејќи влезот на вода и излезот на вода скоро е ист како во летно време. Да не се доведеме во ситуација да градот остане без вода, апелирам до сите граѓани на град Штип максимално, значи да штедат водата и да најдат други начини да ги заштитат своите водомери, своите цевки преку ставање на разноразни материјали како што е стиропор, некои крпи, некои други средства. Инаку според информации од управата за хидрометеоролошки работи, до утре ќе се задржи променливо облачно и многу студено време, со услови за повремено провејување на слаб снег, кој ќе биде почест утре од вечерните часови. Во среда и четврток ќе преовладува променливо облачно време и ќе започне постепен пораст на температурата.